ВМРО ДПМН денеска се осврнаа на УПОС, минималецот и платата на Трпе Дејановски од 104.000 денари. Социјалдемократите пак ги осудија тендерите и бараат владата да ги донира финансиите на семејствата погодени во Кочанската трагедија. Согласно информациите кои ги имаме, Трпе Дејановски покрај платата од 104.000 денари остварува и други приходи на кога ќе се пресмета на годишно ниво, сумата која ја зема по разни основи достигнува вртоглави суми. Информациите говорат дека Дејановски лани и првите 2 месеци од оваа година земал вкупно над 1,8 милиони денари. Да, добро слушате. 30.000 евра за Трпе Дејановски. Додека вас ве лаже за минимална плата. Колку минимални плати има во годишните примања на Трпе Дејановски? Точно 69. Трпе Дејановски за една година земал пари колку работниците кои ги лаже за минимална плата не можат да земат за 6 години. Додека народот и државата тагуваат поради огромната трагедија во Кочани, во која згаснаа 59 млади животи, а околу 200 се повредени, владата на ДПМН турка тендери за мерење рейтинзи и за пропаганда. Владата набавува софтвер за да ги оценува вестите на медиумите, дали се позитивни, негативни или се неутрални, а планира да собира податоци и за авторите. Да сама бара почитувани итно поништување на тендерот за софтвер за медиумско влијание и тендерот за анкети. Тие пари, заедно со 400.000 евра предвидени за анкети, да се дадат за помош на семејствата и граѓаните на Кочани.